Добар ден, момци, девеки, и добре дојавте во ново видео, а тоа ќе биде CS GO STRONG. Oh yeah. Нова година иде! Ова видео е спонзорирано од CS GO STRONG, и они ми дадоа 22200 коинс, што не знам точно колку се у парична вредност, али ми дадоа и ми вика на, потроши ги сите. Значи, овој систем работи на скинови. Можете своите скинови да ги префрлите на оваа страна и да ги направите во коинс, и тие коинс може да се коцкате на овој рулет, што ќе ви го објаснам како се игра, такава. Да навлезем во тоа, но пред. Тојдете во Free Coins и таму може да го напишете моето име, Bobby Beatbox, ќе се појави сега тука доле некаде, не знам каде точно. Може да го напишете моето име, исто така ќе имате линк во дескрипција, ќе може да го кликнете линкот и точно напишете моето име, и исто тоа ќе добиете 1 долар. 1 долар или односно 100 коинс на оваа страна. Така да со тие 100 коинс може да добиете многу работи. Така да не заборавате и да идете на Skin Trades, каде што може да купувате со коинс, значи скинови, каде што може да ги ставате вашите скинови и така, значи, види. Значи, да, тој е Blood in Water, човек. Има многу добри скинови. Се надам дека ќе живате во ова видео и бапнете лайк, не заборавате доколку сакате уште. Пишете ми доле во коментари дали сакате уште и не забравајте стисните subscribe и дај да почнеме веќе со ова чудо. Оваа игра функционира со тоа што, значи постои црвено, постои зелено, постои црно. На сите овие може да се бетате. Значи, на црвеното и на црното, доколку погодите, ви дава дупло, а доколку погодите зеленото, ви дава пута 14. Значи, ако ставиш 100, ќе добиеш 14.000, човек. Ако ставиш 100, ќе добиеш 14.000. Па, нема паднато долго време зелено. Ја би стел зелено, но... Шит, окей. Значи, имало доста црвени и сега па ја црни. И јас мислам нека може да ставам 200 на зелено. 200 на зелено. Мислам нека ќе падне зелено. Не знам зашто, не знам. Ајде. Океј, странава е доста легит, значи нема крадење. Но црни е. 200 на црвено сега, ќе биде фантастично. Се надам дека ја погодам сега. Не играм толку многу често јас вакви игри, ама сега имам шанса и сакам да пробам. Ќе биде црвено? Зашто мислам дека зелено ќе падне? Ајде таму, биде црвено. Црвено. Јес! Црвено! Црвено! Мислам дека е доста, мислам дека е двоста, мислам дека треба малце да се усериозиме, дека тоа е сериозно, си играме со пари тука. Зелено! Мора да е зелено! Гледај, не паднало зелено долго време. Зашто мислам дека ќе падне црвено? Ама зелено, еве го, еве го. За две, тука сум некаде. Црвени, па црни, па сега пак црвени, значи 300 на црвено. Да си ги вратиме парите, може? И би ставил стотка, би ставил на зелено. Не знам зашто. Мислам дека ако падне зелено, пак сме уќар, затоа што ставаме 400, а ако падне зелено 14, ако ставиме около 200-300. И ако падне... Леле, црно падна! Хуй мале су ја! Зашто, зашто? Ти мене не ме сакаш! Црвени, па црни. Црвени, па црни, време да ставам... 400 на зелено! Сакам зелено да ми падне! Ако ми падне зелено, ќе биде интересно. Оке, дефинитивно не ми да играм. Сега шо ќе биде, црно или црно? Оке, да видиме како играм. Луѓе ово викаја дека ќе падне црно. Ајде ставиме црно 400, а ќе ставиме... Ако успееме 100 на зелено... Чуе за малко! Леле, ако падне зелено, ќе се и садам жив. Ќе си каснам од газот. Црно. Јес! Окей, окей, не сме многу минус, не сме многу минус, ама мислам дека треба да го извадиме големиот пиштол и да речеме дека на илјадарка може да си приуштише на илјадарка и да ставиме на црвено. Сега ќе биде црвено! Оу, јес, бейби! Back in action!
А, со тако сум во ќар 300, значи од како почнав сум 300 во ќар. Мислам дека сега е времето да падне едно зелено, затоа што ќе ги искинам сите. Океј. Црно, две црвени, три црни, едно црвено и сега пак црно. Шо? Шо да ставиме? Сега шо да ставиме? Дали можеме некако да ставиме, ја мислам дека ќе падне црвено и ќе ставиме 500, ама на зелен. Стајв? Устајв го. Зашто у последно време сега се размислува? За, види, не. Пак се вратим назад листот. Сега, ставаме 500 на зелено и ќе ставиме 2000 на црно, сакам црно да ставам. На црно. Црвено, мислам нека ќе тера возот. Ќе иде две црвени, нема да шара, нема да прави црвено, тако ќе биде црвено. Трючно, црвено ќе биде. У плюс сме! Правиме пари! 2000 на зелено и 2000 на црвено, пак црвено да падне. Ама те молам зелено! ЗЕЛЕНО! Јахо, дали диграме уште, ао? Ги дуплиравме парите! Вау! Дали има шанса уште едно зелено? Има шанса уште едно зелено, а мислам да го сваѓа дека црвено може да падне. И сега ќе падне црно, сваѓаш? Ајде уште едно зелено! One more црвено. Добро. Се останаме на истите пари, не добивме ништо, затоа што 2000 ставив на зелено, 2000 на црвено, затоа што идов пак дека ќе падне на вакво. Али црно сега 2000. Вау, ќе дуплира парите, не ми се верува. Пута 14. Пута 14. Фак. Боно ми зове. Ало, Боно? Еј, не е бе, дојди кај мене. Бе, дојди. Млеко земи. Па да правиме кафе. Ајде. Океј, шо? Ја, добив? Јако, фала, Боно! Што може да биде следно? Дали повторно да идам на црно? Ставам црно и ќе ставам илјадарка на зелено. А, шит, не! God damn it! Има две црвени, едно црно, црвено повторно дрво. Што значи дека, ако ставам црно, 2000 плюс. Али мислам нека време, онака, која ќе бидам спремен дека мислам нека зелено ќе падне, ќе удрам јака цифра. Не, дефинитивно ќе удрам јака цифра. 3000 на црвено. Затоа што мислам нека ќе биде црвено. Мислам нека ќе биде црвено затоа што има две црвени, едно црно и црно падна. Дали тоа е потенцијал за да стае милиардарка на зелено и мислам нека би можело да биде возот. Возот. 4000 на црно. Ја мислам нека пак ќе падне црно. Зашто мислам нека пак ќе падне црно? Ајде, дај ми! Кој би рекол усвари дека... Црно! Попара го право коцкајо! Ја не су за коцкаје, су и кис коцкао! Како и дај, се вратим во првобитната положба, каде што... добив 48 000, а кука тоа у пари, не знам. Вау, дали е тоа 480 евро, или нешто така, не знам. Али илјадарка би ставил сега, само на зелено би ставил илјадарка затоа што мислам нека ќе падне зелено. Не знам точно, ама не. Далеко е од зелено. Возот бе, возот! Ја реков возот нека ќе биде. Веди бе, ме прекинало да ми снима бе. Не, снима! Снима се. Снима ли? А предходно што се глупиравме, не се глупиравме. Појма нема, бе. Чекај, стој! Врати се назад исто како што беше. Окей. Акција!
Crveno materi! Silu miljadi na seleno! Silu miljadi na seleno stav! Vidi, nema padno Šuti! Oooo! Dele! Crno! A? 5000 na crno! Ne padnalo crno, gledaj! Cel crven voz tera! Puca! Wow, čoveče! Koliko je kad je balans? 130 ljudi! Ajde, rolling in 3-2-1! Rolling! Ova duplira, a ovo je puta 14! Не знам, пишете ми доле у коментари и се клеам. You should get to the point where anyone else would quit and you're not gonna stop there. No, what are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!